Со музичка точка и спортски игри, Основното општинско училиште „Малина Поп Иванова“ од Кочани денес реализираше активност со цел да ги запознаат идните првачиња со училиштето и училишните простории, а воедно и условите кои ги нуди училиштето за нив. Денеска во нашето училиште имаме неколку активности. Едната е, значи, да ги запознаеме идните првачиња со нашето училиште, кои услови ги нудиме за нив, и така решивме да имаме ден за новите првачиња кои би биле дел од нашето училиште. Со оваа активност имаме уште една активност, тоа е, значи, еден проект, нашата наставничка Викторија Митева има конкурирано во Министерство за култура и го доби „31 причина зошто да го сакаме нашиот јазик“. И со тоа после, значи, оваа активност ќе има деца кои ќе цртаат мурали на нашето училиште, на нашите ѕидови, надвор кои се, значи, овој ѕид позади мене и од страната ќе бидат нацртани од раците на нашите уметници, потпомогнати со менторство на нашата наставничка. Во нашето училиште, значи, бројката спрема реализацијата се 72 ученици, 72 идни првачиња. Имено на денешниот настан во училиштето се одржа и втора активност по менторство на професорката Викторија Митева, проект именуван како „31 причина да го сакаме нашиот јазик“. Овој проект подразбира изработка на три мурали во училишниот двор. Проектот „31 причина да го сакаме нашиот јазик“ е дел од манифестацијата „Цртај на македонски јазик“, финансиран од Министерство за култура на Република Северна Македонија. Проектот подразбира изработка на три мурали во училишниот двор на училиштето „Малина Поп Иванова“. Јас како носител на проектот, заедно со останати локални ликовни уметници од Кочани и со вклучени ученици од „Малина Поп Иванова“, денес ќе изработуваме мурали со тема да ги оплемениме ѕидовите со македонските букви и македонските зборови. Денес наставничката Митева се заблагодари до директорот, ликовните уметници и музичките учесници кои ќе се вклучат на музичката манифестација. Имено учениците од училиштето се ученици од шесто, седмо и осмо одделение, а вкупно за изработување на муралите се вклучени околу 10 ученици и тројца ликовни уметници.